Адинк, 50 години од првите чекори. Во далечната 1969 година, една мала компанија со само пет вработени ја започна својата визија. На пазарот се појави КГК Инженеринг Скопје, нов бренд за пласман на КГК производи и проектирање со изведба и надзор. Сместена во изнајмени простории, за само две години стигнува до бројка од 35 вработени и успева во невозможната мисија, најпрво да пласира, а потоа и да произведува специфични хемиски материјали за градежништво. Во овој период се раѓа и реална потреба за развој на поголемо производство и се иницира партнерството помеѓу Охис и КГК Инженеринг, а се произведуваат првите количества пластичен малкар. Во 1978 година, трансформациите во Охис отвораат нови можности и компанијата се издвојува и се пререгистрира за производство на адитиви и други хемиски производи за градежништво и инженеринг. Веќе во 1980 година, компанијата го добива новиот бренд, Адитиви Инженеринг, или скратено Адинк. Следува период на исклучително позитивни резултати. Производството доживува голема експанзија и се гради сопствен објект во западната индустриска зона, на површина од 16,5 илјади квадратни метри. Во 1982 година Адинк веќе располага со сопствени хали од 3000 квадратни метри, лаборатории, помошни простории и погон за базно производство на 350 квадратни метри. Пазарот ги минува границите на тогашната СФРЈ и Адинговите производи се најдоа и на пазарите на Иран, Ирак, Алжир, Кина, Куба и други. Но секој подем има и пад. Трагедијата во мај 1987 година ги руши соништата на компанијата. Експлозијата во еден од производствените погони со себе понесе седум млади животи, ентузијазмот, идните планови и огромна материјална штета. Издигнувањето од пепелта се должи на поддршката и повторното здружување со Охис, но со ова приклучување Адинк го губи својот препознатлив стил на работа и станува речиси незначаен дел од една огромна бирократија, без свој идентитет. Тој период после катастрофата од 87 година беше веројатно најтешкиот период во историјата на Адинк. Освен трагедијата што ни се случи, следуваа години во кои што моравме да буквално се подигнеме како феникс од пепелта. Свесни за иднината, во 1989 година, луѓето на Адинк преземаат решителни чекори и по многу притисоци и жесток отпор успеваат да се издвојат од Охис. Едно време бевме и во состав на Охис, на два пати. Меѓутоа, концептот кај нас беше други, не се гледаше да се поминат фази па да се отиде на некаде, него имаше само иницијативност да се пратат сите тие потреби и настапи на пазарот. Компанијата продолжува самостојно, постепено развивајќи се во единствена компанија за производство на адитиви во тој временски период. Се враќа на старите патеки и со минимални финансиски ресурси ја обновува бизнис мрежата на југословенскиот пазар, Блискиот Исток и Советскиот сојуз. Од 1990 година приказната добива нов почеток. Приватизацијата во државата ја наметнува потребата кај Адинк за корпоративно преструктурирање на пазарот, а истата е успешно реализирана и претставува еден од првите и поуспешни примери помеѓу македонските компании. Веќе во 1996 година, Адинк е регистрирана во судскиот регистар како акционерско друштво, а првото тргување со акциите е регистрирано на 27 декември 1997 година. Денес, Адинк може да се пофали со 50-годишно постоење како водечка компанија во својата област во Југоисточна Европа. Седиштето на матичната компанија и најголемиот производствен погон се наоѓаат во Скопје, Северна Македонија, а со свои претставништва и дистрибутери е присутна на повеќе од 13 пазари во регионот на Југоисточна Европа, Блискиот Исток и Азија. Компанијата е присутна со свој производствен погон и во Република Бугарија, додека свои фирми и претставништва има во Србија, Казахстан и во Грција. Во почетокот имавме претставништво, па потоа имавме заедничка фирма со бугарски партнери, да Во одреден момент заклучивме дека е најдобро да сами настапуваме и создадовме фирма, фактички тоа е претставништво на Адинг во Бугарија, кое што основната дејност беше пласирање на Адинговите производи на тој пазар. Со развитокот на, овај, на продажбите, 2008 година веќе одлучивме дека треба да направиме сопствен погон таму и од чисто трговски дејности да преминеме на производство на додатоци за бетони за тој пазар. Компанијата поседува и фирми во своја целосна сопственост, и тоа во земјава: Бизнис центар Адинг Скопје, Инвест А Скопје, Биро Проект Скопје, како и Ла Хемија Скопје, компанија во делумна сопственост. Во странство, тоа се компаниите Адинг Белград, Адинг Бугарија, Адинг Казахстан и Адинг Хелас. Многу, многу ретко е во Македонија да најдете фирма која што извезува, македонска е компанијата, а извезува спакуван производ или спакуван ум надвор од границите на Македонија, во конкуренција на европска и светска трка, кај што знаете што значи конкуренција. На некој начин Адинг е фармација во градежништвото. Значи, продаваме, произведуваме и пласираме лекови за градежништвото. Нашите производи се 90% во градежништвото. Од нови објекти до завршни работи и посебно цела палета на производи за одржување, санација, реконструкција, ревитализација на стари објекти. Адинг е инженерска компанија со повеќе од 40% од вработените како инженерски кадар. Целата групација денес брои повеќе од 140 вработени, од кои околу 90 се во матичната компанија, а останатите во компаниите членки на групацијата во земјава и во странство. Адинг е во овој момент можеби број еден фирма во Европа и во светот за изведување бетонски коловози. Последниве 10 години Адинг зема учество во изведување на бетонски коловози на територија на Казахстан, скоро секоја година по 40 километри. Односно, тоа значи секоја година околу 200.000 кубици бетон вградување за сезона која што таму трае 6 месеци. Адинг е препозната и призната од заедницата како општествено одговорна компанија. Посветеноста кон вработените ја носи наградата за одговорен однос кон вработените за 2009 година. Потоа изборот за најеколошка компанија, имплементираната примена на ISO стандардите 14001, стекнувањето со А интегрирана еколошка дозвола, награда за најдобро уреден двор на стопански објект во град Скопје во 2013 година. Тука е и поддршката на бројни проекти на научно-истражувачките институции, факултети и училишта, спортот, подобрување на безбедноста во сообраќајот, хуманитарни акции, донации за изградба и санации на црковни објекти и културно-историски споменици, музеи и така натаму. 50 години Адинг, голем јубилеј. Јас сум најзадоволниот можда човек кој што доживеав да бидам првиот ова генерален директор кој што ќе ги прослави, се надевам, со задоволство и на другите, 50 години наши во животот најдобрите години, а за една компанија години на искуство, традиција и се што доаѓа со тоа. Сите овие изминати години за успешноста на Адинг многумина ќе кажат. Да се постои 50 години, навистина е голем успех. И ја користам оваа прилика да споменам дека Градежниот факултет оваа година ќе слави 70 години, така да обично со вашата компанија во исти години, значи, славиме големи јубилеи и заедно би прославиле 120 години. Гранит и Адинг соработуваат веќе од основањето на Адинг, значи скоро 50 години. Како растеше Адинг, така старееше Гранит, но цело време Поминавме различни времиња, времиња во кои во градежништвото беше добро, времиња кога имаше огромни кризи, меѓутоа соработката со Адинг секој пат остана на иста висина. Оваа организација се снајде во целото добро време и ја реши многу успешно приватизацијата. Во незе работат голем број на луѓе професионалци и ја одликува со тоа што секој пат го прати технолошкиот развој и во многу разговори кои што јас ги имам водено не само во државата, него и во странство, Адинг успеа да направи свој бренд. И мислам дека Адинг веќе во овие 50 години на постоење прерасна во една компанија која што претставува гордост не само на македонското градежништво, туку и пошироко, прерасна во една регионална компанија која е врвна во својата област. Ја користам оваа прилика да им честитам 50-годишен јубилеј на компанијата Адинг, за уште поуспешна работа во наредни 50 години и да се шират како во регионот, така и пошироко. Ја користам приликата на менаџментот и на сите вработени во Адинг да им го честитам големиот јубилеј, 50 години постоење, да им посакам успешна работа во наредните години што престојат и се надевам дека нашата соработка ќе продолжи во иднина. Ние сме убедени дека соработките кои што ги имаме воспоставени, кои што се долгогодишни, ќе продолжат, а сме убедени дека Адинг ова што го правеше 50 години ќе продолжи уште поуспешно да го прави и понатаму. Для всех, для вас это значимая дата, символизирующая стабильность и благополучие. Пройдя через годы перемен в политической и социальной жизни страны, от момента основания до сегодняшнего дня, вы сумели провести фирму «Адинг» как стабильно работающую компанию. Накопленный опыт работы с вами вселяет в нас уверенность в вашем успешном и надежном будущем. Примите наше искреннее поздравление с вашим 50-летием. Желаем успехов и процветания фирме «Адинг», а всем сотрудникам крепкого здоровья, взаимопонимания и стремления к совершенству. Смело може да се каже, че те са учителите ни за използване на нови материали в ремонтните работи на съоръжения. Работата с тях е прекрасна, всичко се развива много бързо, много конкретно реагират веднага на нашите нужди и вършим работа прекрасно. Poštovane kolege, dragi prijatelji, zadovoljstvo mi je da mogu da vas pozdravim u ime studenata i nastavnika Građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i da vam čestitam zaista izuzetan jubilej, 50 godina uspešnog rada preduzeća Ading Skopje. Saradnja preduzeća Ading, posebno Ading Beograd i Građevinskog fakulteta iz Beograda, zaista traje dugi niz godina i primer je uspešne poslovne saradnje u kojoj kompanija Ading ostvaruje svoje interese iz oblasti istraživanja i primene, a Građevinski fakultet iz Beograda, ono što uči studente, istraživanje i razvoj, uspeva uz pomoć kompanije Ading da unapredi. Radi se o pouzdanom partneru sa kvalitetnim materijalima i postojanim tehničkim rješenjima iza kojih se čvrsto stoji i takozvana Adingova škola pristupa problemima i davanja rješenja investitorima, koja je neprocenjivo bogatstvo firme koje treba dalje njegovati. Druga stvar koju bih istakao je izuzetno dobri ljudi koji čine kolektiv i sa kojima je zadovoljstvo sarađivati i družiti se, kako za nas Adingovce, tako i za sve koji imaju priliku da sa njima sarađuju i da se sretnu. Големо задоволство имаме што соработуваме со вашата компанија. Се гордееме со таа соработка и ви посакуваме да следните 50 години овака продолжите и секогаш можете да рачунате на нашата потпора во вашиот развој. Заедно сме појаки. Ono što Ading izdvaja od drugih, to je ta neka dugoročnost, dugo postojanje, stalno dobar kvalitet, stalno novi proizvodi, praćenje dešavanja na tržištu i naravno saradnja sa firmama koje njihove proizvode koriste da bi se iskoristili najbolje i da bi se u građevinarstvu i u ovoj našoj branši, koja nije tako laka, postigli svaki put sve bolji rezultati. U tom smislu ja, evo, još jednom želim da ih pozdravim i sve najbolje i očekujem i nadam se da će još dugo ova firma da radi i da nam svima pomaže da budemo uspešni u našem poslu. Секогаш чекор пред останатите и очекуваното. Адинг го води една визија и мото: да се биде состојка на секоја градба. Адинг, 50 години од првите чекори.